Никогаш не сме сакале до крај да го репродираме, сме сакале да му дадеме легитимитет во македонската историја. Затоа што јас кога сум растел, заради идејата за самостојна Македонија. Е, јас кога сум растел, јас кога сум ја градел идеологијата. За мене Ванчо Михајлов бил синоним за самостојна и независна Македонија. И сега, кај е континуитетот на ВМРО-ДПМНЕ? Значи, ние кога прифативме да го крстиме во Кичево 10-ти конгрес. Да. Значи, ние прифативме свесно три конгреса на ВМРО-ДПМНЕ, на ВМРО, на Ванчо Михајлов. Така е. 24-та, 25-та, 28-та и 32-та година. Така. И сега јас не знам што не им е јасно на ВМРО-ДПМНЕ денешно. Таа одлука не ни падна од небо. Ние на 2 или 3 состанока на извршниот комитет ја дискутиравме. Она што е најинтересно. Добро, сега меѓу ова раководство нема никој од тоа време. Не, има некој, има некој, не знам, Милошовски, Маријан, Ѓорчев. Па се не знам кој, ја не можам да се сетам точно кој беше состав во тоа време. Меѓутоа, значи таа одлука не падна од небо. Она што е најинтересно, обично радикалните идеи сум ги давал јас. Таа идеја не е од мене, некој друг ја даде, не можам да се сетам кој ја дал. Меѓутоа некој друг ја даде. Јас ја прифатив, меѓутоа целиот извршен комитет едногласно тоа го прифати. Бевме свесни дека левицата после ќе не напаѓа. И ние влеговме со тој, бевме напаѓани тогаш. Да. Оној кој памти, ние бевме напаѓани тогаш. Жестоко крикувани. Бевме жестоко нападнати. Да. Тоа време негде се поклопи 100 години од историското ВМРО. Имавме манифестации неколку на кои на трибините, на манифестациите, во брошурите, Ванчо Михајлов го стававме сегде. Конечно, Борјан, денеска има совет на ветерани во ВМРО и слушам таму сега се ветерани тие што влегле 95-та, 96-та, 97-та година. Ето сега... на вас. Да, тие се сега ветераните на ВМРО. А јас ќе ги подсетам денешните ВМРОвци во ВМРО ДПМНЕ, дека првиот совет на ветерани е формиран од ванчовисти, од луѓе кои лежеле затвор за ВМРО како ванчовисти. Значи, во првиот совет на ветерани на ВМРО беа затвореници. Значи, за да бидеш член, си требал да бидеш затвореник. Тоа беше критериум. Тој беше критериум. Имаше некои информираши, ама информираши кои очигледно, значи, исто им беше близка таа приказна. Им беше... Имавме еден дури и старешина на Југословенската армија, Чаракчиев, ќе го спомнам затоа што е починат човекот, кој беше старешина на Југословенската армија, а беше огромен бугарофил. Тој се препозна таму со членовите ванчовистите. А во... Втората работа. Да. Е сега, она што сакам да го кажам. Ви гарантирам дека денеска наследниците на тие ванчовисти што беа првиот совет на ВМРО, денеска 90% се членови на ВМРО-ДПМНЕ и молчат и плукаат по гробовите на нивните родители, дедовци и татковци, само заради некакви лукративни тамо причини, ако некој го ставил началник некогаде или директор на некоја фирма или син му е вработен. Добро, е тоа лицемерие не можам да го прифатам. Да, вие на почетокот го